По барање на мештаните во битолската населба Буковски Ливади се асфалтира улицата Апостол Здравевски по претходно средување на канализационата мрежа. Дел од улицата е асфалтирана, дел се тампонира за да наредните денови комплетно биде завршена, рече денеска градоначалникот Владимир Талески, кој изврши увид на сработеното. Оваа населба и во минатото на повеќе места интервениравме, пробивавме и улици, ги асфалтиравме и старите улици, имавме интервенции во училиштето, таму кон делот на местната заедница. Меѓутоа, мислам дека беше овој дел исто така многу значаен и мислам дека многу, еве, веќе пред време ќе го завршиме овој проект. Меѓутоа, она што сакам да го кажем и секогаш е битно за граѓаните, се разбира и финансиската конструкција, а заедно канализацијата и асфалтирањето, значи коловозот, ќе чинат 21,5 милион денари. Општина Битола наизменично работи на неколку поголеми инфраструктурни проекти во градот и населените места, рече Талески. Сме во фаза на изградба на игралиштето во село Крклино, таму се работи. Потоа имаме интервенција на улицата за која што вие бевте сведоци, Димитар Робев, каде што се поставува канализација и така натаму. Овој период следниов и таму ќе се дотампонира и ќе се асфалтира. Нашата градежна сезона и понатаму трае, додаде Талевски. Овие проекти кои се реализираат се многу значајни, бидејќи произлегуваат директно од потребите и барањата на мештаните.